Dobar den, braća i sestri Makedonci. Денеска, како револт, над бутањето на постаментот Андон Лазов Јанев Кјоско, должност ми е македонска да кажам дека СДС и хунтата, кога тогаш ќе ја платат цената, затоа што судот на Андон Кјоско никогаш не греши. Ние, како членове и како граѓани на Македонија и на македонскиот та држава, должни сме да си го кажеме своето. Лицето Зоран Заев ке гори во пеколо затоа што го продава македонското национално единство, затоа што еден ден лично ке биде казнен од македонската рака на македонецот. Вака горат душманите и кодоште на Македонија. Да живее Македонија! Македонија на македонците!